Група од пет ученика и професори од Средното општинско училиште Љупчо Сантов продолжуваат со активностите од проектот „Ние сме попаметни од технологијата“, финансиран од Еразмус Плус програмата. По посетата на Република Турција, која се одржа пред неколку месеци, тие во недела заминуваат во Република Италија. За текот на активностите кои ќе ги одржат таму, од изјавите на учениците кои се дел од тимот. Јас сум Ана Георгиевска, дел од тимот кој што е избран за мобилноста во Република Италија, Сицилија, во градот Патерно, од проектот Еразмус Плус „Ние сме попаметни од технологијата“. Имавме за задача да направиме краток филм во кој што ја покажавме користењето на технологијата на тема „Ние сме попаметни од технологијата“. И се надам дека ќе се покажеме во најдобро светло. Јас сум Андре Петров, дел од тимот што ќе патува во Патерно, Сицилија, од страна на Еразмус Плус програмата. Освен филмот, исто така имавме и задача да се направи видео презентација во врска со нашата држава, за нашиот главен град Скопје, за нашиот град Кочани, а исто така и за нашето училиште. Најдовме некои дрон снимки на интернет за да можевме да го снимаме тоа. За целта и придобивките од проектот, од изјавата на координаторката Весна Ефремова. Нашето училиште од септември 2018 година го имплементира проектот „Ние сме попаметни од технологијата“, кој е дел од Еразмус Плус програмата во областа на стратешки партнерства за ученички размени. Во рамки на овој проект, во месец ноември беше организирана и реализирана првата мобилност во Република Турција, а во следниот период, односно од 17 до 22 февруари, ќе биде организирана втората мобилност на ученици и наставници во рамки на истиот проект, на кој што ќе се реализираат дел од проектните активности кои се зацртани во самата апликација. Она што е целта на проектот е да се искористат позитивните ефекти на технологијата во насока на подобрување на образовните процеси и сѐ она што учениците го знаат од новите технологии да го применат во подобрување на нивните знаења и вештини и постигнување на подобри резултати во образовните процеси. Тимот од ученици кој што ќе патува веќе е формиран, учениците подготвуваа свои видеа, снимаа краток филм и презентации за државата, градот и за училиштето и сето тоа ќе биде презентирано во текот на тие пет работни денови кои ќе се случуваат во наредната недела. Тимот од Средното општинско училиште Љупчо Сантов по враќањето од посетата на Италија ќе ги дадат потребните информации и искуства од учеството на втората активност од овој проект.